Со атрактивни изведби и доделување на наградите на најуспешните, заврши 23-тиот меѓународен фолклорен фестивал во Велика Горица, Хрватска. Истиот е во организација на фолклорниот ансамбл Турополје, кој го води Злата Цундекович. Ново и реномиран фестивал на иницијатива на Хрватскиот културен центар Марко Маролич од Битола, својот богат фолклор го представи и Кут Бисер од Кичево. За своите изведби беа наградени со едно од највисоките признанија, наградата за изворност, односно за најавтентичен фолклор. Гостувањето започна со дефилето низ Загреб и представувањето на дел од македонските песни и ора од репертоарот на Кут Бисер, па така, тука беше и неизоставната македонско девојче, за чија изведба на фолклористите и пеачите им се придружија и посетителите на дефилето. Фестивалот се одржуваше во два денови. Фолклорниот ансамбл од Турополје по 23-ти пат го организира меѓународниот фолклорен фестивал и на тој начин ја зачувува традицијата и културното наследство на Турополје и Велика Горица. Секогаш не расположуваат со бројни настапи на групи кои доаѓаат од Хрватска и странство, беше истакнато на фестивалот. На отварањето покрај фолклорниот ансамбл Турополје настапија и ансамблите од Бугарија, Косово и секако Кут Бисер од Македонија. Втората вечер на сцената настапија и ансамблите од Бјеловар и Карловац. Кут Бисер е културно-уметничко друштво, изникнато од традицијата, пренесена преку орото и песната на старите мајстори и звукот на кавалот, тапанот и гајдата. Сепак, тоа се оригинални поставки на древниот македонски бит, преработени со модерни кореографски пристапи. За да се проникне во битот на еден народ, треба да се слушне неговата песна, да се погледне неговото оро, да се почувствува неговиот мелос. Токму тоа е суштината што ги поведе овие луѓе да бидат дел од традицијата, покрај убавите ора и песни и инструменти, значајно богатство за овие членови на ансамблот се и нивните носии. Всушност, тоа се оригинални носи на нивните предци, на нивните баби и дедовци. Токму тоа е вредноста која треба да се пренесе за идните генерации. Во текот на своето повеќе годишно постоење, членовите на овој ансамбл со сиот свој сјај блескаат на многобројните фолклорни фестивали и смотри, како во државата, така и во странство, зашто секогаш публиката ги наградува со бурни аплаузи и овации, а стручните жири комисии со највисоките признанија и врвни награди, кои секогаш гордо и радосно ги носат како победници. Во текот на последните две децении, Кут Бисер од Кичево со голем успех ги реализираше поставените цели и задачи, како развој на културниот аматеризам, истражување, собирање, обработка, презентација и афирмација на богатото фолклорно наследство, а ансамблот стана вистински представник на македонската фолклорна традиција и е препознат и посакуван не само во земјата, туку и во други држави. Во текот на годините Кут Бисер успешно настапуваше на различни манифестации, саеми, фолклорни ревии и хуманитарни акции. Посебно задоволство предизвикуваат големиот број на целовечерни концерти. Секоја година ансамблот се представува пред многобројната публика со бројни целовечерни самостојни концерти и како редовни членови на СОФАМ и преку регионални и завршни републички фолклорни смотри. Кут Бисер може со право да се гордее со богат репертоар, вклучувајќи голем број на кореографии и комплетен оркестар на автентични инструменти за изведба на изворни традиционални постановки како водичарски, великденски, ѓурѓовденски и слично. Ансамблот вклучува активно над 170 членови, поделени во играчки состав, машка и женска пеачка група и оркестар за народна и изворна музика. Предходно, Кут Бисер од Кичево се представија на 50-тото јубилејно издание на Фестивалот на народни инструменти и песни «Пецијата Насовски»
во Прилеп.